Благодарам. Навистина имам високо мислење како колега за Костадин Ацевски, ама морам да констатирам дека колку повеќе зборува, толку подобро за ВМРО-ДПМНЕ. Затоа што само по се изгледа само тој си зборува во ова што го кажува. Тоа е мојот впечаток. Можеби сте вие во право. Еве ни кажавте која е постапката за да добиваме точна информација. Па да ве замолам, можеби живеете со оваа Пламенка Бојчевска, член на вашата правна комисија, дај кажете ми како Прилеп набави шест мерни станици за проверка на чистотава на воздухот. Не можеме да ги најдеме тие документи. Вие шетавте со маски во времето, се грижевте за проблемот на загадувањето во Скопје, во цела Република Македонија. Познат активист бевте до пред две години, кога не станавме светски рекордери во загадување. Па дај ве молам, научете како преку Фондот за иновации, по која цена се набавени шесте мерни станици во Прилеп. Па дајте ни го тој одговор, нели сте транспарентни и се грижите за чист воздух. Ви благодарам. Не можеме одговор да добиеме. Благодарам.